Писмото на председателот Иванов до високи представници на меѓународната заедница ќе се разгледува на Европскиот совет во петок, потврди амбасадорот на Франција во земјава Кристијан Тимоније. Тој повика на воздржаност меѓу сите етнички заедници во државата, рече дека е запознаен со писмото на председателот Иванов, но нема да го коментира, бидејќи не е испратено до председателот на Франција. На вистина ќе разберете дека јас воопшто нема да коментирам за писмо кое што не е испратено до председателот на Француската република. Истото писмо ќе биде разгледувано во рамките на Европскиот совет во петок. Наша желба е кризата што побрзо да се реши за да може Македонија повторно да се врати на вистинскиот пат и на приближување кон Европската унија, интеграција во Европската унија и во НАТО. И на вистина посакуваме климата да остане воздржана и во вистинска согласност помеѓу сите етнички заедници кои што ја сочинуваат оваа земја. Од Европската унија и од НАТО се уште нема официјален одговор на писмото на македонскиот председател и став за албанската платформа. Председателот Иванов вчера побара јавно осуда и отфрлање на штетната платформа од Тирана од страна на меѓународната заедница како единствен начин за излез од безизлезната состојба во која се наоѓа Македонија. Во писмото што тој во пресред на Европскиот совет го испрати до членовите и председателот на Советот, до генералниот секретар на НАТО, до председателот на САД и турскиот председател, Иванов предупреди дека платформата има ултимативен и оценувачки карактер, се одразува на меѓусоседските односи и врши дестабилизација на регионот. Поранешниот амбасадор и политички аналитичар Ристо Никовски вели дека политичката криза, албанската платформа и сето она што се случува во изминативе 25 години е со единствена цел – промена на името на државата. Граѓаните и властите да се однесуваат одговорно и да се направи се она што е во нивна мог за да не се дозволи прекрастување на земјата и исчезнување на македонскиот народ. Во прашање, се тоа што се случува веќе 25 години е прекрстување на македонскиот народ, затварање на македонското прашање и отварање некоја нова епоха на Балканот која е надворот умот, безмислена и нема никаква шанса да успее. Меѓутоа, наше е да се избориме за што ни припаѓа. Екс-министерот и кандидат за председател на СДСМ Љубомир Фрчковски при гостување во топ тема на Телма истакна дека оваа година е потребен влез на Република Македонија во НАТО и затоа мора да се направи нешто околу прашањето со името. Со американските партнери ние мора нешто да направиме околу името и влез во НАТО оваа година. Нешто мора да се направи на тој план, влез во НАТО ќе не дувне директно, ќе не дигне и владата ќе ја дигне на едно ново ниво. Тука нешто мора да се направи, дал со решение за името, дал со фирм, како, не знам, ама ќе има начин, ќе има шанса, ќе се постави на маса тоа и треба таа шанса да ја грабнеме. Нас не треба НАТО оваа година. Председател на Движењето за реформи на ДПА и коалицијски партнер на Зоран Заев и СДСМ, Зијадин Села, пред неколку дена во телевизиска дебата со скандалозна изјава дека македонскиот идентитет не постои, а на пописот пред 100 години немало македонски народ. Реалитети историк Македонија дин гјит бота, дhe është shumë абсурде, ку një попull që s'ka identitetin e vet, që në rastin konkret janë Macedonësit, shqiptarët kanë qenë shumë korrekt dhe u kanë ndihmuar që ju ta ndërtoni këtë identitet. Dhe ju tani kontestoni identitetin tonë. Sega navrëta, vjetë fredet e një makedonskë, të nevëm me... Para, me registrimin para 100 vitesh që janë bë, asku nuk ekziston popullë Macedonës.